criminalții, drujenie, coerță, interesire, nu stau să pare nici o dubă. Pari, privizoții, zahăni, i se o stană to vârzumă macedonski narod. И не мај ги каде, за да се заскријат позади криминалите, кои ги има во огромен број, посака да бидат аболицирани. Еднаш му наредија на оној кој што го искаа на криминални избори да ги аболицира, а веднаш потоа малце полосна за скоро два месеци, уште еднаш го заповеда, да ја повлече криминалната аболиција. Да не им дозволиме да им помине. Ако им помине ова, ќе им помине и се останато што сакаат да направат. Да не дозволиме да се играат со државата како со детска играчка. Никола, завршено е со тебе, бетонот се распука, попушти. Клубците почнаат да го напуштаат бродот кој што тоне. За нас бродот е збор, а за вас бродот трае некога жеден ден, некогаш една седмица, максимум до еден месец. А потоа се повлекувате. Се повлекувате, да. Меѓутоа, да не бевме ние граѓаните кои што протестираме, немаше да се повлечете. Нема да ви дозволиме да се скриете за срамната аболиција. Нема да дозволиме невините да лежат во затвор, а вие криминалците да сте на слобода. Криминалците како вас, Никола, ќе лежат во затвор и ќе ги вратат сите пари украдени од овој македонски народ. Нема да дозволиме неселективна правда, затоа што неселективната правда е еднаква на неправда. Слушам се прашувал Никола, што е тоа што нас не мотивирало жените револуционери да протестираме секој ден? Па има ли Никола поголема мотивација од тоа да те видиме како одговараш за своите злодела? И уште еднаш ќе посетиме од овде од Струмица. Протестираме за заштита и во охрана рамо до рамо за сите шалени револуционери кои што секојдневно се повикувани на информативни разговори и на кои се пишуваат кривични пријави. Протестираме и бараме. Уставниот суд во најскоро можно време да се произнесе за уставност, за законитост, за законот за специјалното јавно обвинителство. Да го оставиме да си ја работи својата работа. Гордо и достоинствено протестираме за правда, протестираме за слобода, за демократија. Бараме влада која што ќе може да ги спроведе предремените парламентарни избори кои треба да бидат фер, демократски и кредибилни. Бараме влада која треба да го прочисти избирачкиот список и влада која треба да направи реформа на медиумите. И уште еднаш од овде, од Слободарска и Струмица се порачуваме. Нема да не заплашиш, нема да да станеме, се додека не си ја оствариме нашата цел. Една и единствена слобода за целиот македонски народ и за целата македонска држава.